Трговскиот центар во Штип се чини дека и оваа пролет повторно ќе ја дочека во лошо издание кога се мисли за еколошкиот ред. Таму еколошкиот неред сѐ уште доминира. Наместо цветни аранжмани во жардињерите и околу нив отпадоци. Градскиот трговски центар во Штип никако не може да се ослободи од нередот. Еве како за пример позади мене. Жардињерите во кои треба да има цвеќе се преполни со отпадоци, а нема ниту корпи за отпадоци на овој простор. Штипјани, повеќето од совесните граѓани реагираат, може ли барем центарот на градот конечно да добие убав урбан лик, институциите се на ред. Граѓаните велат цвеќето во секој случај е идеална замена за ѓубрето. Одговор не можам да ви дадам, тоа треба да дадат тие што се надлежни за тоа, не ја. Но сепак како е поубаво да изгледа? Тоа по мене не е убаво. Нека има цвеќиња, не ѓубре. Да. Не, па не е добро, како? Нека има цвеќиња, не? Да, нормално. Што да има? Па нормално цвеќиња, тие работи што, на што личи ово? Што да кажам тоа, навика, селска навика или градска навика, како да кажам тоа? Знае се, треба да има контејнер тука, па за да може народот да става, тоа. А цвеќиња поубаво ли да има? Секако дека ќе биде поубаво, како нема да биде поубаво. Може би овој пат граѓанската реакција ќе ги активира одговорните институции, па нели пролетта ни доаѓа. И зошто Штип да не ни биде чист, убав и со цвеќе барем во жардињерите низ градот?